На 25-ти во Бла-Бла клубот ќе свириме со... Тоест, гостите ни бидат Consecration од Србија, Белград. Се надеваме дека ќе испадне супер. Ќе свириме повеќе од новиот материјал, од новиот албум од Дисгрев. И ќе надополниме со песни од претходните два албума. Па работиме на тоа да... Ако можеме да сврземе некоја балканска турнеја, Ексио, би било екстра. Работиме на тоа моментално. Јас сум Мален Спасиски, басист од Chromatic Point. Ве очекуваме на 25-ти во Бла-Бла клубот, градска плажа, да дојдете да рокаме.